Премиерот свесен за катастрофалната состојба во која се наоѓа македонското правосудство, за што еден вид укор ни пристигнува директно и од Европската Унија, но Димитар Ковачевски сепак останува на ставот дека уставните измени биле клучни за европскиот пат на Македонија. Бил задоволен и давал поддршка на оценската мисија која од Брисел ќе пристигне на ова поле, а која ја најави евроамбасадорот во државава, кој кажа дека специјален тим од Брисел ќе дојде да оценува работата на Судскиот совет. Ковачевски вели дека и пред година и половина разговарал со Дейвид Гир за овој проблем, но централната власт немала моќ да промени нешто, бидејќи правосудниот систем бил независен, но кога ќе ги добиеле евентуалните негативни оценки од Брисел, ќе виделе какви реформи ќе спроведат. Она што е и повеќе од проблематично е што условите во судството се еден од клучните сегменти кои ЕУ ги оценува во напредокот на секоја држава. Добро е што во рамките на соработката која што имаме со Европската Унија, бидејќи соработка со Европска Унија значи дека добивате и поддршка во многу области во кои што е вклучена секако и областа на владеењето на правото. Сега ќе можат да организираат процес на таква мисија за да ги проверат сите информации во врска со функционирањето на Судскиот совет. Овие пораки Ковачевски ги испрати по средбата со албанскиот премиер Еди Рама, на која клучни теми биле европскиот напредок на двете земји и иднината на Отворен Балкан. Тука двајцата со различни ставови. Според Ковачевски, Отворен Балкан е платформа која има голема иднина за соработка меѓу земјите од Западен Балкан. Приказната со Отворен Балкан не е завршена. Отворен Балкан даде многу резултати, кои што се видливи, опипливи. Јас во недела, идната недела ќе имам заедничка средба со премиерката Брнабиќ, на која што ќе ги промовираме заедничкиот МТАК за патарините за сите граѓани по коридорот 10. Различна пак е реториката на Рама. Според него, Отворен Балкан треба да биде на страна, а иднината да ја гледаме во Берлинскиот процес како начин за побрз напредок кон Европската Унија. Ние сме во еден момент на еден пречекорување во друга фаза на односите со Европската Унија и за ова Берлинскиот процес е клучен. Тоа е еден мост чии столбови треба да се зајакнат и за да ние да се бавиме и да се фокусираме кај тој мост, без да не се вознемируваме од разните струења, ветрови, Отворен Балкан или други нешта, јас велам да се фокусираме во Берлинскиот процес. Инаку Рама беше на кратка посета на Македонија како дел од турнејата која има во регионов. По Македонија оди во Косово, каде ќе се сретне со претседателката Виоса Османи, додека пак средба со него одби да има косовскиот премиер Албин Курти. По Приштина ќе замине во Босна и Херцеговина, Црна Гора и Србија. Рама со Ковачевски се сретна во македонската влада, а на аеродромот во Скопје го пречека првиот вицепремиер Артан Груби.